Температурата e larta ka mbushur përplot me qytetarë parkun e qytetit. Disa pushonin nën hije, një pjesë tjetër shijonte rrezet e diellit, ndërsa shumë të tjerë bënin xhiro me biçikletë ose trotinetë. Qytetarët që anketuam ankohen për mungesë të hapësirave gjelbëruese. Ние живееме во Кисела Вода и околу Кисела Вода нямаме баш големи паркови, така да доаѓаме тука почесто во градски парк. Така да мислам дека е потребно. Премногу згради се изгради, а паркови нема баш. Ви недостасува Луна паркот? Па да, не се ни сеќавам како изгледаше Луна паркот веќе. За денешниве деца, да, сигурно треба. Претходно беше многу дождлива, ама денес има сонце и баш е пријатна атмосферата овде за играње, за многу други работи, за прошетка. Pavarësisht që shijonin në maksimum motin me diell, disa nga fëmijët dhe të rinjtë që takuam u ankuan për mungesë të këndeve për lojra dhe mungesë higjiene. Поише канти, поише трева, поише, многу е прјаво и луѓето да бидат малку покултурни, да не фрлат, да не газат, да не го уништуваат паркот, лилашките да не ги уништуваат, да биде малку почист, природата биде поубава, поише дрва да се засадат и да. Што играте моментално? Одбојка. Па не знам, мене ми е вака убаво, ама па игралишта повише да има. Друго, за одбојка, играње со мрежа. Мислам, има, знам, на кејот, ама може и во паркот да има.